Во кампањата и многу научив од студентите, рибарите, таксистите, архитектите, пензионерите, кугларите, играорците, оџачарите, пазарџиите, бизнисмените, од сите. Научив и дека секој еден битолчанец многу го сака својот град. Видов таква грижа и посветеност кај обичните луѓе, каква што досега не сретнав ни во институциите, ни во компаниите, ни во парламентот. Обичниот битолчанец, верувајте, е најдобриот учител за тоа како се сака Битола. Таму на улица, пред зградите, во вашите мала и тесни сокачиња, таму нема лага, нема потреба од политика и демагогија и многу се радувам што сите искрено, добронамерно и многу сериозно го прифативте предизвикот да бидете мои партнери во водењето на градот. Вие, мои драги битолчани, вие сте тие што најдобро знаат што треба, како треба, кои се маките и потребите. Вие знаете како дише и пулсира градот, дури и кога критикувате. Најмногу ви благодарам за критиките, бидејќи критиките отрезнуваат, приземјуваат и поттикнуваат. Не можеме да велиме дека ќе почнеме нова ера во Битола без заеднички, вистински да согледаме кај сме, кои сме, зошто сме и што сакаме. Без розови очила и без залажување. Во Битола е направено многу, но во Битола допрва имаме многу работа. Тоа што се почнало да се доврши, да се почне ново, да се напредува.